за нашето здравје, особено за причините поради кои што се јавуваат уринарни инфекции, кои што знаат да бидат многу непријатни и многу упорни, денеска во нашето студио ја поканивме доктор Даниела Симоновска, специјалист интернист и субспецијалист нефролог од Аџибадем Систина. Добре ни дојдовте. Добре ве најдов. Драго ми е што денеска имаме можност на нашите гледачи да им дадеме корисни информации, совети, препораки, а можеби ќе имаме време и да вклучиме некои ваши прашања кои што ве тиштат и сакате да ги поставите на нашата денешна гостинка. Кажав и во најавата, навистина знае да биде многу непријатна работа, уринарна инфекција за која што можеби на почеток ние и не сме свесни дека ја имаме, така? Па никогаш се случува да се асимптоматски уринарните инфекции, меѓутоа во принцип предизвикуваат симптоми и лошото кај овие уринарни инфекции е тоа што тие го нарушуваат квалитетот на живот, посебно кај жените, заради тоа што најчесто се јавуваат кај жените во репродуктивен период. Процентот на застапаност на уринарни инфекции кај жените во споредба со мажите во тој период е 50:1 или од 20:1. Меѓутоа таму некаде во подоснежните години тој процент се изедначува, мажите и жените подеднакво добиваат уринарни инфекции. Тоа е се заради тоа што во подоснежната возраст кај мажите се јавуваат проблемите со простатата. Исто така има уринарни инфекции кај децата кои се јавуваат, меѓутоа ако тие се рецидивирачки инфекции, обично секоја се поврзани со некоја аномалија во уринарниот тракт. Во принцип, инфекциите, реков, може да го нарушуваат квалитетот на живот, меѓутоа никогаш може да бидат и животно загрозувачки, посебно кога ќе се качат во горните уринарни патишта, во бубрегот, и тука имаме засегање на паренхимот на бубрегот. Вообичаено, најчести причинители на овие уринарни инфекции се бактерии. Тоа како најчест причинител е Ешерихија коли, така, меѓутоа има и други уринарни бактерии предизвикувачи на уринарни инфекции. Тоа е Клепсиела, тоа е Протеус, тие вообичаено се асоцирани со кога има присутност на камења во уринарниот тракт. И ентеробактерии има, некогаш може да бидат предизвикани уретрити од сексуално трансмисивни бактерии, како што е кламидија, и тоа. Јас би сакала, напоменавме ние помалку за деца, како е кај децата, каде што вообичаено знаат да се јават и температури кои што на почетокот не ни се некако симптоматични. Зошто е температурата присутна, ќе зборуваме и потоа за женското здравје, зошто баш кај жените се јавуваат, но би сакала малку на почеток, бидејќи веќе ја споменавме таа бактерија Ешерихија коли, сите оние кои што имале блиска средба со истава бактерија ги поздравувам. Меѓу нив сум и јас, имаше во едно дамнешно минато кога и јас имав такво едно искуство и можам да кажам дека тоа беше најнепријатното искуство со секоја една друга состојба здравствена во која што јас се имам најдено и толку многу упорно и долго лекување сум имала со ништо друго, дури кога чув искуства на пријателки дека со Ешерихијата не можеле да се справат ни по 3 по 4 години со силна антибиотска покриеност, не ми се веруваше. На што се должи сето тоа? Протоколите за третман на уринарните инфекции сега е променет. Првична уринарна инфекција може да се лекува кај матичен лекар. Меѓутоа, уринарни инфекции кои што се повторуваат, мора да се направи доиследување и тоа веќе работа на специјалистичка проблематика. На прво место тука е злоупотреба на антибиотици. Ако ние даваме антибиотици кои што долго време, третманот трае долго време, тогаш се развиваат резистентни соеви на бактерии кои што ние после тоа не можеме да ги уништиме. Тоа е една од основните причини. Ќе разговараме и подоцна, кај тие долготрајни инфекции, се спроведува и профилакса, во зависност од тоа која е причината, меѓутоа треба да се направи исследување за да се види дали кои се ризик факторите за појава. Овие уринарните инфекции треба да се сватат како
еден комплексен проблем, заради тоа што посебно и ваќе жените во близина на мочниот меур се наоѓа и влезот на уретрата, се наоѓа вагината, од другата страна анусот, значи се комплетно треба да биде тоа испитано, да биде во ред за ние да можеме да излечиме уринарната инфекција. Так. Да. Има ли вистина во тоа? Јас да речем, мене дојдов до таа информација дека многу поподложни на ешерихија коли се луѓето кои што чуваат миленичиња дома и кои што редовно чистат остатоците од нив. Дали е тоа поврзано нешто со изметот од животните, ако дојдеме во контакт? Не. Значи има поврзаност на, да речеме, осетливост на уринарни инфекции на ешерихија коли има кај одредени жени, кај кои што, значи, генетски има детерминираност за присуство на антигени кои што се како, значи, рецептори во самата слузница на мочниот меур и кои помагаат таа ешерихија коли да дојде да се залепи на зидот. Значи тоа е како генетска предиспозиција на некои жени. Заради тоа што, значи, уринарните патишта се стерилни. Значи тие не се со бактерии. Бактеријата влегува од надвор и тоа вообичаено е асцендентен пат, значи се качува од влезот на уретрата па оди нагоре. Ретко имаме хематогена или расширување на уринарната инфекција, меѓутоа тогаш е конкретно на бубрезите и тоа е во некои септични состојби, имунокомпромитирани пациенти и така натака. Каква е состојбата кај мажите? Кажеме, кај жените е поспецифична ситуација, но кај мажите, кај мажите е поинаква, кажав и претходно, значи во младоста ретко мажите се разболуваат, значи ретко имаат уринарна инфекција. Обично кога имаат уринарна инфекција, таа секогаш е поврзана со некоја значи со некоја конгенитална аномалија, значи мора да побараме тука што се крие позади тоа. Меѓутоа никогаш не е исклучено, значи ако нели менување на партнери, повеќе партнери и така, значи сексуалните односи знаат исто така кај млади мажи да предизвикуваат уринарни инфекции. Кои се, доктор Даниела, симптомите кои што и жените и мажите не смеат да ги занемаруваат, а можат да доведат до некаква состојба на уринарна инфекција, воспаление и слично? Така. Значи класичните симптоми на уринарната инфекција, тоа се болка при мокрење, фреквентно уринирање, значи болка во долниот дел на абдоменот, значи чувство на недоиспразнетост. Значи тоа се симптоми кои што не може да се занемарат и баш заради тоа го нарушуваат квалитетот на живот. Имаме ситуации кога имаме, значи, асимптоматска бактериурија. Значи тоа е состојба кога ние имаме бактерии во урината, меѓутоа не знаеме за тоа. И тоа е обично случаен аут. Значи според некои нови протоколи, асимптоматската бактериурија не се лекува ако не предизвикува симптоми. Се лекува само кај бремени жени. Значи тие се посебна категорија заради тоа што нелекуваната бактериурија подоцна може да доведе до сериозни компликации кај бремената жена, значи пиелонефрити и може предвремено родени деца, значи мртво родени и така натака. Заради тоа посебно внимание треба да се обрене на симптоми бактериурија кај бремени жени. Значи обично се прави како рутинска една анализа на почетокот на бременоста, некаде 28-та недела подоцна, значи да се направи уринокултура за да се види дали постои бактерија во урината кај бремената жена. И ако постои, тогаш соодветно да се третира. Значи се даваат антибиотици кои што не штетат на плодот, нели? Терапијата исто така не е долготрајна, збориме кај симптоматската бактериурија, трае некаде околу 5 дена за да се да се исчисти бактеријата и да биде безбедна трудницата до крајот на бременоста. Така е. Јас предлагам, режија, да ги отвориме телефонските линии. Чинам дека многу од нашите гледачи кои што во овој момент не следат би сакале да ја постават конкретно прашање на доктор Симоновска, поврзано со одредени проблематики, состојби поврзани со овие воспалителни процеси или уринарни инфекции.
кажавме дека постојат и други бактерии освен Ешерихија коли кои што можат да предизвикаат ваква некаква состојба или ваква некаква инфекција, но во несакани случаеви доколку не се третира ова состојба или оваа инфекција или доколку се игнорира, ако воопшто може да се игнорира, може да дојде и до трајно оштетување на бубрегот, така нели? Да, значи тогаш инфекцијата, нели, првично имаме инфекција која што доаѓа во мочниот меур, значи се предизвикува акутен цистит. Ако тие се занемарат, значи самото воспаление на слузницата овозможува отварање на уретерите, значи мочните патишта и качување на уринарната на инфекцијата во бубрегот. Да. Значи тоа се веќе сериозна инфекција која што ако е рецидивирачка, ако се повторува, може да доведе до сериозно оштетување на бубрегот. Да, за жал. Нас ни јавуваат дека имаме 20 гледачи веќе на линија кои што сум сигурна дека сакаат да ви постават прашање. Ајде да го чуеме и првиот гледач за ова утро. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Добро утро. Поздрав до почитуваната и најшармантната водителка Сузе и гостинката. Јас би сакала да поставам прашање за уринарната инфекција. Кои лекови треба да се пијат? Дали нолицинот и колку време се пие? Добра, значи за да се даде антибиотик кај уринарна инфекција мора да се направи претходно уринокултура. Значи за да видиме бактеријата која што ќе се изолира на кој антибиотик е осетлива и тогаш според антибиограм се дава антибиотик. Кај акутни инфекции третманот на уринарната инфекција значи е 3 дена. Се пробало 1 ден, меѓутоа тоа предизвикува повторно рецидивирање, така да 3 дена на третман на акутна уринарна инфекција е соодветно. Ако рецидивираат уринарните инфекции, ако се јавуваат 3 до 4 пати во текот на годината, тогаш може да се размислува и за профилакса која што се спроведува во тек на 6 месеци до 1 година зависно, значи која што се зема секогаш навечер пред спиење, половина доза од антибиотикот и тоа трае значи 6 месеци. Тоа е, меѓутоа секогаш треба да се направи уринокултура за да видиме на кој антибиотик реагира бактеријата. За да можеме да исклучиме секакви други несакани последици. Нолицинот се дава точно, меѓутоа треба да бидеме сигурни дека тој е соодветен за бактеријата која што е присутна. Благодарам. Ајде да го чуеме и следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав до студиото и до докторката. Благодариме. Благодарим. Докторке, едно прашање до васка, јас страдам од простата. Дејната по дејна, одам добро по мокрене, мокрам добро. Ноќ имам многу проблема, кога ќе станам, по 2 минути 3 стоам на шорето додека да почна да ми дотечела, па застанува и така натаму. Сакам некој совет од вас, поле. Значи, проблемите со простатата, во воведот не успевме да кажеме дека проблемите со простатата кај мажите, значи секогаш доведува до уринарни инфекции кои што малку потешко се лекуваат. Значи, може и простатата да не е толку голема. Меѓутоа, секогаш кога пациентот оди во тоалет, да се празни доволно мочниот меур. Значи, да не се елиминира целата урина. Тоа представува проблем и тоа е тешко за да се отстрани. Ако вие неколку пати станувате во текот на ноќта во тоалет, значи треба да отидете, да се направи еден ултразвук, значи за да се процени големината на простатата. И соодветно значи да се даде терапија за да се олесни мокрењето, со тоа што ќе може значи поголемиот дел од урината да се исфрлува, или па да се дадат некои други лекови кои што ќе предизвикат намалување на простатата, значи тоа се треба да се процени, значи треба да се направи преглед. Така, предпоставувам дека гледачот е тука или не се исклучи? Да, веројатно не се исклучи. Сигурна да сум дека има уште многумина кои сакате да поставите прашања до доктор Даниела, додека го добиеме ние и следниот гледач. Ова утро
сакала да искоментирам малку со вас дека помалку сме ние плашливи како народ и помалку сакаме, посебно се работи за регија каде што секој од нас се чувствува нелагодно кога треба да дојде на доктор и кога треба да си го каже проблемот, што е сосема разбирливо и сосема сваќам како изгледа сето тоа, но сакаме да се чуваме на телефон, сакаме да видиме што ќе ни понуди Топшоп понуда или реклами или првиот флаер кој што ќе го начекаме некаде на некое поштенско сандаче да ни го даде лекот за нашата мака, за нашата неволја, но ова ќе го коментираме откако ќе го вклучиме и следниот гледач. Повелете, во програма сте. Добар ден. Добар ви ден. Би сакала да поставам прашање за докторката. Повелете. Дали има нешто лек? Ја имам проблем со бешиката. Не можам да завршувам од каде седам до весето, да отидам да се испразнам. И често мокра, нема никакви тегоби со јајници, со маската, осеќам само моклето дека ми е проблем. Сум била кај доктор Сарджевски Никола на преглед, ме прегледа се комплетно, ми рече дека се е окей, а јас го прашав зашто киселицето пак тече. Само се засмејав и ништо и остана така. Прашувам описата докторка, вика, според човек како си имала, нормален. Вика, секоја трета жена има тие проблеми. Сега некој вика дека нема лекција тоа, па јас би сакала да се уверам, пошто веќе имам шанса да ме добием, да ми кажете дали има лекција или нема лекција. Благодарам за сослушувањето и уште благодарам, ќе бидам поблагодарна ако ми одговорите на моето прашање. Ви благодариме и вам за јавувањето, ви посакуваме добро здравје, докторка. Така. Значи, во вакви ситуации, значи, се препорачува никогаш ставање на естрогена маст во вагината заради подобрување на, затоа што предпоставам дека гледачката која што се јави не знам точно колку години, доба, веројатно, така, да. Значи има атрофија на слузницата на вагината, а за уринарните патишта многу е важно и вагиналното здравје, значи со подобрување на таа вагинална флора на вагиналната слузница, значи се подобрува и здравјето на уринарните патишта. Во вакви ситуации, значи, се препорачува некои доиследувања, меѓутоа колку, нели, после тоа ќе има некаков ефект, тоа не можам да кажам со сигурност, нели, ако нема пролапс на утери, тоа што викаат спуштена матка, значи тогаш може да се интервенира, меѓутоа ако нема такво нешто, тогаш за жал не може нешто повеќе да се помогне. Така, имаме ние уште еден гледач, благодарам за одговорот. Ајде да го чуеме и следниот гледач, повелете. Ало. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Поздрав до студиото и до докторката. Благодариме. Сакам да ја прашам за една проблем кај мене. Во ноември имав во бешика камен од 2 сантима. На клинички, на урологија ми беше отстранен. После тоа од декември па се до денес правам микробиолошки наоди на урината и стално е присутна бактеријата Pseudomonas aeruginosa, која реагира само на имепенен и амикацин. До сега ги примав 2 пати имепенено и еднаш амикацино. Баш нек ми прават контрола, јас сум од Срумица, пак се јавува. И сакам да прашам доктората дали постои некој друг лек или некои други испитувања кои таа псевдономот ќе одговара на некој друг антибиотик, бидејќи пак се поновува. Ме интересира само дали вие имате уринарен катетер што го носите или немате? Дали е тоа само интервенирано еднаш отстранат каменот и толку завршена е процедура? Еднаш го носев кога бев во болница 2 дена. Тоа во вторник ми го извадија. Во четврток сабајлици дојдов. Така. И од тога стално се појавува ова бактерија. Така, значи цистоскопија дали ви е правена? Не е правена цистоскопија. Значи треба да се направи цистоскопија, ако се повторуваат оваа уринарна инфекција, значи
треба сепак да се види, да се процени каков е зидот на мочниот меур, дали нешто таму се случува, заради тоа што овие бактерии се многу резистентни бактерии, се јавуваат во болнички услови, значи посебно кога се прави некаква интервенција, пласирање на инструменти така натака, и малку тешки се за да се отстранат. Меѓутоа сепак треба да се види и да се процени. Не можам да кажам ништо вака дека треба нешто конкретно нели да земате. Сепак може совет еден за да се преглед еден да се направи, па да се види што може да се помогне во оваа ситуација. Благодариме и на последниот гледач кој што ни се вклучи. За жал времето тече и ние нема да можеме да ги вклучиме, но од друга страна пак многу ми е драго кога успеваме барем на кратко да ви дадеме некоја насока, информација, совет за вашето здравје кое што е приоритет пред сите останати други приоритети. Споменав пред малку помеѓу гледачите дека сите ние би сакале да можеме да си го најдеме лекот во некоја реклама на телевизија, но за жал значи јас сепак сакав ова само да го назначам, посебно се работи за жените во репродуктивниот период заради тоа што тие ни се најчести пациенти. Значи да знаат дека кога уринарните инфекции рецидивираат, значи да знаат дека постои можност за профилакса, таа што ја спомнав претходно. Имаме можност, значи профилакса после, ако се јавува после сексуален однос, профилакса после сексуален однос, која се зема 2 часа по сексуалниот однос, исто така има можност за вакцина, која што се зема во рок од 3 месеци, во период од 3 месеци. Значи да го знаат тоа, да го имаат на ум и значи да не се откажуваат во таа борба, ќе бидеме заедно. Одлично. Тоа е. Доктор Симоновска, колку е важна водата? Само уште едно прашање имам на самиот крај. Колку е важна водата за да конзумираме, да ги избегнеме овие уринарни инфекции? Значи важна е заради тоа што урината сама по себе, значи не дозволува создавање на бактерии внатре заради својствата нејзини. На прво место е земањето на вода заради тоа што на тој начин се измиваат бактериите. Ако ние не конзумираме вода, значи ако нема добар проток на урина низ уринарните патишта, тука е опасност од создавање на уринарни инфекции. Благодарам многу, верувам дека бевме многу корисни на нашите гледачи. Благодарам и на вас за поканата. Благодарам. На некоја следна тема ние повторно ќе се дружиме и повторно ќе им даваме одговори на нашите гледачи. Тука беа сите минути предвидени за денеска, драги наши.